Предлог законите од петиот сет економски мерки најдот надутре ќе се најдат пред пратениците во комисијата за финансирање и буџет. Председателот на комисијата Тимчо Муцунски вели дека аманманската расправа би завршила за еден ден, а за законите очекува да се поднесат аманмани кои би се однесувале само за продолжување на веќе изминатите рокови. Сепак останува пратеничките групи во собранието заедно да се искоординираат околу поднесувањето на аманманите, вели Муцунски. Веројатно седницата ќе закажеме или денес во попладневните часови или во текот на утрешниот ден. Веројатно ќе има и одредени суштински амандмани за законот поврзано со промена на роковите за да не се создаваат и дополнителни пречки за луѓето кои што ќе аплицираат и компаниите кои што ќе аплицираат за оваа помош, така да очекувам дека расправата ќе трае еден работен ден и потоа законот би го проследиле на пленарна седница. Пред комисијата треба да се најдат законите од петиот сет кои со нетрпение ги исчекуваат стопанствениците. Меѓу нив се предлог законот за финансиска поддршка за исплата на плати на компаниите и на самостојните вршители на дејност. Помошта требаше компаниите да ја добијат во февруари и март, а поради ненавременото носење на овие мерки, илјадници граѓани останаа без плати. Покрај овие закони, пред комисијата треба да се најде и предлог законот за помош на граѓаните кои поради кусите рокови лани не ги земаа 6000 денари државна помош. И за овој закон се очекува со аманман да се продолжи рокот, кој инаку беше предвидено да биде до 31 март.